Општините Кочани и Зрновци, согласно програмата за пробивање и изградба на полски патишта за полесна комуникација на земјоделците до своите ниви и растеретување на сообраќајот од товарни возила од регионалните патни правци во овој дел од државата, пристапија кон пробивање, тампонирање, планирање, валирање и асфалтирање на неколку патни правци. Со поддршка на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој во местноста Слатина, Кочанско, се извршуваат земјени работи и ќе се тампонира пат меѓу оризови ниви. Целта е да се подобри сообраќајната поврзаност на земјоделските површини во полскиот регион. За оваа активност се наменети 1 милион 164 илјади денари. Патот ќе биде широк 2,5 метри, а долг 987 метри. Работите ги изведува претпријатието Калина. Бидејќи состојбата со коловозот во моментов е мошне лоша, односно поради пропаѓањето и огромните дупки, отежнато е движењето на земјоделската механизација, па патиштата кои се помеѓу нивите се од голема потреба за земјоделците во Кочанско. Во општина Зрновци пак се пробиени два патни правци, од кои едниот во село Мородвиз во должина од 700 метри е веќе асфалтиран. Станков информира дека во општината е пробиен и тампониран уште еден патен правец во должина од 1800 метри, кој од Зрновци преку полето води до индустриската зона на Виница. Средствата во висина од 1 милион и 200 илјади денари општината ги обезбеди преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.